Напредок има, но не чека голем пат за влез во Унијата и европски стандард на граѓаните. Листата на реформи кои треба да се исполнат е долга, иако исчекор има во делот на владење на правото и реформи во јавната администрација, вели евроамбасадорот во земјава Рукас. Препораките на Унијата за раз на Западен Балкан се поклопуваат со оние на Светска банка. Продолжување со реформите, дигитализација, подобрување на бизнис климата, но и државата да го искористи потенцијалот на приватниот бизнис за поголеми стапки на економски раст. Reform of the judiciary, anti-corruption and public administration lie at the heart of both the EU accession process and the World Bank's model of creative, I would say, destruction when old inefficiencies must give way to new opportunities. I like this term in the report. So it is evident, but still there is a long way to go, and there is a strong, at least, commitment to move fast forward in the rule of law and the public administration reforms. Земјите со средни приходи каде спаѓа и нашата се соочуваат со предизвици, како да го забрзаат економскиот раст и да станат работните места поплатени. Ако продолжиме со вакви стапки, како изминативе 5-6 години, за да го достигнеме европскиот стандард, ќе ни бидат потребни 60 години. Ако економијата забрза, ќе се преполови периодот. Ако земеме 36.000 по глава на жител во Западна Европа и Европската Унија и 8-9.000 бруто домашен производ по глава на жител тука, гледате дека ќе треба до 4 пати зголемување за да се достигне истото ниво. И ако имаме побрза стапка на раст, тогаш 30 до 40 години. Ако имаме побавна стапка на раст, како во изминатите 5-6 години, тогаш тој период може да биде 60-70 години. Бавниот напредок во спроведување на структурните реформи, но и брзото старење на населението и пад на наталитетот во комбинација со високата миграција резултираше со намалување на работоспособното население и надолен притисок на економскиот раст, се наведува во извештајот на Светска банка. За поголеми приходи на домаќинствата препорачуваат реформи во образованието, подобра бизнис клима, поголема продуктивност на вработените, но и ефикасно трошење на електричната енергија. Наташа Мерсовска, Сител телевизија.